Омбудсманот е моќна фигура во нашето уставно право, меѓутоа, за жал, е партизирана и етнизирана, и оттука, како и претходникот, така и за ова персонално решение не очекувам ништо искрено. Дури претходникот, а очекувам дека и овој Зибери ќе биде ист, дури и законските овластувања кои ги има не ги користеше за заштита на граѓаните кога тие правата им се узурпирани од страна на јавните органи. Така што искрено не очекувам никаков бенефит за ниту една, ниту етничка заедница, а уште помалку граѓани како субјекти, се додека тоа се дава по партиска заслуга, а не по стручност. Имено кандидатот кој е веќе избран нема стаж работа во заштита на човековите права. Тој бил нотар, бил правник, пратеник, политички функции, така што мислам дека се додека стручноста не избие, онака како што уставот тоа го бара, ние ќе бидеме заложници на вакви персонални решенија кои се партиски договорени уште при градењето на владата.